барањата се однесуваат на обезбедување на парични средства за исплата на додатоци на плата во износ од 30% и подпишување на анекс договор за измена на колективниот договор. Сметаме дека нашите барања се реални и нема да предизвикуваат големи фискални импликации, бидејќи се работи за 30 вработени во службата. Ние, вработените во Судскиот совет на Република Северна Македонија, како самостоен, независен и највисок орган во судството, сме со најниски плати.